39 годишник прво нападнал малолетник, па неговата малолетна сестра. Имено полициски службеници од полициската станица Виница го лишиле од слобода 39 годишниот СТ од село Лески, Виничко. Поради постоање основи на сомнение за сторено кривично дело насилство врз дете, казниво под член 201А став 1 од кривичниот законник. Според пријавеното СТ во село Лески физички нападнал малолетник, а по кратко време физички ја нападнал и неговата малолетна сестра. По целосно комплетирање на случајот против него ќе биде поднесена соодветна пријава.